На високото друштво цели и Харли Дейвидсон. Задржувајќи го својот чуден изглед, авантуристот Pan America 1250 ST сега повеќе е свртен кон асфалтот отколку кон теренското возење, кое, искрено кажано, неговите сопственици го заобиколуваа. Затоа и од пролетва тој ќе се нуди само во верзиите прилагодени на тоа, со нови алуминиумски тркала, од кои предното е со 17 место досегашните 19 инчи. Тоа заедно со репозиционираното седиште треба да ги подобри перформансите и уживањето при брзи возења, заради што и ветробранското стакло е малку порамно. Американскиот производител со Street Glide пак не правеше компромиси и понудата на моделот представен лани ја дополни со верзијата Ултра. Како врвен моторцикл во серијата, подготвен за големи патувања, тој стандардно доаѓа со штитници за нозете, три куфери и ново седиште со потпирачи за грбот и рацете на сопатникот кои обезбедуваат голема удобност.